Petre Mandrejevski, prvo pismo, u ciklus od 5 ljubavnih pisma. Ništo ne je povidljivo i ništo ne je poprisutno tvoje to odsustvo. Ni detskite šepoti što ga otkrivav, vo sidbite na doždovite. Ni zakažanata bura vo pajažinite od krajpatnite meančinja. Ni vozdušnite patišta osvetljene od lastovicite. Ni ona što dobiva forma samo vo mojot sluh. Ни мојот слух, додека во него задоцнетиот штурец го навиваше својот ноќен часовник. Ни родилните маки на фарленото семе. Ни разгорениот пожар на главата од петелот, додека бега од сенката што слегува од небото. Ни просторот што ми остана меѓу твоите раце, меѓу твоите два припека. Ни змијата што го возбудува врвот од житата. Ни снежните намети и налети во афионовите полиња. Ни пламенот што надојдува како есенска магла во низата од пиперките. Ни љубовта и омразата меѓу клучот и катанецот. Ни притаената светлина во купениот кибрид. Ништо не е повидливо од твојата трага. Пред мене и зад мене. Со мене и во мене.